Општините поранија за пари март го заменија со јануари, па решенијата за данок на имот веќе ги изготвија. Вкупно од граѓани и фирми, општините планираат да соберат околу 150 милиони денари. Први за пари, административците ќе им тропнат на штипјани. Овде 18.000 фирми и домаќинства треба да платат околу 32 милиони денари. 15.000 се за физички лица на име данок на имот и околу 3.000 решенија за фирмарина на правни лица. Припадниците на администрацијата ќе ги достават решенијата во своите места на живење, заради што се апелира до граѓаните дека тие се овластени од градоначалникот и локалната самоуправа за да ги достават решенијата за данок на имот. Идентична е и состојбата во Кочани, Виница и Пробиштип, каде вкупно ќе се поделат околу 8.000 решенија за данок на имот. Од нив општините планираат на нешто над 20 милиони денари. Иако сумите на кои се надеваат во општина Пехчево се многу поскромни, со решенијата не се доцни ниту таму. По ланските решенија што ги имавме испратено, приходот некаде ни беше околу 1.500.000 денари, околу, значи тука некаде, да не знам точно баш цифрата колку е, меѓутоа, значи, од прилика тоа е приход од 1.300 субјекти. Па правни лица имаме, што ги врзуваме со данок на имот некаде околу 30, а сето друго е физички лица. Лани општините собраа за 20% помалку пари од данок од она што планираа. Ова веројатно е една од причините, поради кој годинава барањата за пари ги праќаат 3 месеца порано. Ќе им помогне ли оваа тактика ќе се знае на крајот од годината, но заедно со решенијата, општинарите ги подготвуваат и опомените, но и удираат печат за присилна наплата.